студентите од факултетот за туризам и бизнис логистика при универзитетот Гоце Делчев денеска заминуваат во Бугарија во вториот дел од проектот кој што се реализира меѓу универзитетот Гоце Делчев Штип и американскиот универзитет од Бугарија. Прекуграничен проект во кој првата работилница се одржуваше на Плачковица во центарот за доживотно учење, а овој пат нашите студенти ќе бидат во посета на Бугарија. За се она што тие го очекуваат од овој проект и што станува збор, за што ќе стане збор во овие 5-6 дена во кои што ќе престојува таму, ќе слушнеме од самите нив и од оние кои што ќе бидат со нив за време на целиот овој проект. Прекуграничниот ефект по ИПА проектите подразбира взаемно учество на двата универзитета, со учесници исто така од двата универзитета, за да се постигне така наречен прекуграничен ефект. Колегите од Бугарија беа со свои студенти кај нас, зашто веќе известивме. Сега наред сме ние, наши студенти од кампусот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кои што посетуваат неколку наставни програми на Факултетот за туризам и бизнес логистика, денес заминуваат на петдневна работилница во Благоевград, каде што ќе може запознаат со неколку моменти специфични за работата на туризмот и гастрономијата. Програмата е доста збиена, се надевам дека ќе има доволно време да и за малку слободно време да ги запознаат тамошните обичаи, зашто е од особена важност за нивното понатамошно образование. А освен тоа, предвидена им е посети на Банско, каде што ќе може се да посетат еден надпревар од доста специфична материја за која што верувам дека ќе сакаат самите да кажат при по нивното враќање во Штип. После оваа фаза од проектот, дали следува пауза и кога ќе продолжи? Да, следи еден вид пауза, макар што е се само не е пауза, ќе следи изработка на готвачот за традиционалните јадења во Македонија и во Бугарија. Понатаму се подготвува еднодневна работилница во Бугарија, која ќе биде некаде почетокот на март, во која што нашите студенти исто така ќе учествуваат со еднодневно присуство на истата. А на крајот ќе се случи оно за кое што го работевме овој проект веќе 2 години, а тоа е отворањето на Конгресниот центар и Центарот за неформално образование и подобрување на вештините на планината Плачковица, кое што се треба се случи негде во првата декада од мај. Првично очекуваме добра соработка и пред се дружење, запознавање на нивната култура и меѓусебни размени на проектите кои се работат кај нас и кај нив. На која насока си на Факултетот за туризам и бизнис логистика? Јас сум на насоката гастрономија, исхрани и диететика. Сметаш ли дека ова што ќе го видите таму, што ќе размените искуства, ќе користи во твоето студирање и во понатаму во работата? Секако, и се надевам дека во подоцнешна иднина, кога ќе планирам да отворам нов, односно мој бизнис, ќе можам да применам некои од работите кои ги има таму. Такам да потенцирам дека во рамките на оваа размена што имаме, се е вклучени студенти од неколку насоки, токму од наставниот центар во Скопје, и тоа од насоката гастрономија, исхрана, диететика, од насоката бизнес логистика и од насоката бизнес администрација. Така да имаме лица, тоа студенти, кои што се најдобри во нивната генерација и сакаме сите нивни знаења кои што ги имаат од нашиот факултет токму на таа работилница и да ги покажат. Работилницата и целата агенда е малку збиена и започнува некаде од 8 часа, па завршува до доцните вечерни часови, некаде до 19 часот. Сите тие тренинзи се офатени и потенцирана е работата за отварање на нови бизнеси во рамките на туризмот, од сите аспекти офатени, од национален и интернационален карактер, со тоа што мислам дека со размената на искуствата наши и нивни ќе допринесеме една поголема соработка на двата универзитета. На нашиот универзитет и се разбират Американскиот универзитет од Благоевград.